Почитувани, денес ми е големо задоволство да сме овде заедно со вас и заедно со нашиот гостин, мојот драг колега, градоначалникот на Пловдив. Причината за денешната средба е тоа што град Скопје пред неколку години ја започна иницијативата, а денеска и официјално ја објавуваме одлуката за номинирање на Скопје како можен кандидат за титулата на Европската комисија Европска престолнина на културата. Оваа апликација е доказ за нашите заложби, за дека Скопје треба да е европски, модерен град, каде што вистинските културни вредности ќе бидат на највисоко ниво. Сите активности на градот или во градот на културата, како што е реновирањето на објектот каде што денеска држиме оваа средба со вас новинарите, Универзалната сала, ќе бидат насочени кон целта Скопје во 2028 година да биде Европска престолнина на културата. Речиси и да нема главен град на Европа кој што не бил кандидат за овој престижен европски статус. Да се биде Европска престолнина на културата не значи само богата програма на настани, туку и заграбување и оживување на нови културни простори. Тоа е потврда на културната различност на Европа и илустрација за тоа дека културата обединува и дека истата не знае за граници. Културата ќе зазема повеќе место во развојот на градовите, но истата претставува и двигател на урбаниот, социјалниот и економскиот развој. Искуството од досегашните престолнини, а кое што со Пловдив можеме да го споделиме, покажува дека за секое вложено евро градот добива назад осум. Токму затоа оваа титула ќе значи зголемен број на туристи, препознатливост и поголем развој. 2027 година брзо ќе дојде и ќе помине, но она што како град ќе го добиеме и ќе остане како негово наследство, ќе трае со години и години потоа. Скопје и неговите граѓани, Скопје и неговите културни работници ќе сторат сѐ оваа наша апликација да стане реалност. Тимот предводен од Роберт Алаѓозовски, како стратешки координатор на оваа активност, јас искрено верувам дека во 2027 година Скопје ќе може да го наречеме Европска престолнина на културата и ќе се вброи во редот на градовите како што се Ливерпул, Даблин, Амстердам, Мадрид, Истанбул, Копенхаген, Пловдив и други европски градови. Да ви заблагодарам за денешното присуство, да повикам сите заедно да вложиме што е можно повеќе, да успееме оваа апликација, оваа престижна награда да стане дел од скопската иднина и да стане дел од скопското наследство. Голема благодарност до градот Пловдив, кој што на градот Скопје несебично му помага, со цел да можеме оваа апликација да ја исполниме што е можно поквалитетно, а со крајна цел да ја добиеме титулата за која што денеска сме собрани. Благодарам.